За новогодишните и божиќните празници Штип прослава нема да организира, но општината ќе обезбеди добар празничен амбиент. Аналогно дека прослави со многу пари сега се непотребни, сметаат и граѓаните. Ба шо ги осветлуват, бе? Шо ги осветлуват? Нема народ, останаа старци само тука. Младите се избегаа. Не е времето за трошење за такви луксузи. Треба скромно да се дочека Нова година. Има потреба од други приоритетни работи. Не. На ваа криза не. Во таков случај, празничното сценарио за изгледот и амбиентот на Штип е следното. Која што ќе го понудиме на нашите сограѓани, еден новогодишен базар на самиот плоштад, кој што ќе ги анимира најмладите генерации, дечињата од училиштата, од градинките со една интересна програма. Ова ќе се случува на само неколку дена кон крајот на оваа 2022 година, но исто така и украсувањето и она кое што ќе се потрудиме да го направиме со скромен износ на средства и со сите светилки и реквизити кои што ги има општина Штип набавено во минатото. Според пресметките, целиот овој декор градот нема да го чинат повеќе од 300.000 денари, бидејќи свечените реквизити веќе се набавени, а потрошувачката на струја ќе биде минимална.